Како што самата слика покажува, ова се гробишта. Под надгробните споменици лежат посмртните останки на покойниците кои животот го завршиле по законите на мајката природа или пак на некој насилен начин со намера или невнимание. Причината за смртта на таквите случаи се открива преку аутопсиско-обдукциона постапка од лекарите специјалисти за судска медицина и форензика. Од тие причини сме поканети во овој институт за поблизу да ве запознаеме со природата на нивната работа. Добар ден, почитувани гледачи на телевизија Сонце. Нашава екипа е пред Институтот за судска медицина и форензика во Скопје при Медицинскиот факултет. Дојдовме овде за да ви прикажеме една мала репортажа што работат луѓето во овој институт, затоа што овде има многу интересни работи што јавноста не ги знае. Овде не очекува прво директорот на институтот професор доктор Алексеј Дума, па да влеземе внатре и да видиме дали е во неговата канцеларија онака како што се договоривме. Професор доктор Алексеј Дума е човек кој во неговата докторска кариера ги минал сите сталешки степени во таа професија, а како доктор, врвен специјалист, форензичар, има разрешено многу загадочни случаи, како загинувањето на председателот Трајковски и неговите соработници близу Мостар во 2004 година, потоа непријатните и траурни случаи од војната со УЧК во 2001 година, хеликоптерската несреќа кај село Блаце близу Катланово, при која загинаа 11 припадници на армијата на Македонија, како и многу други непријатни или попрецизно несреќни случаи. Погледнете го првиот дел од разговорот со професор Алексеј Дума. Може ли со неколку зборови да го представите Институтот за судска медицина и форензика? Судска медицина, медицинска деонтологија и криминалистика е правото име на институтот. Добро. Судска медицина е базична медицинска научна дисциплина. За разлика од сите други медицински научни дисциплини, е мултидисциплинарна. Во неа влегуваат сите области од сферата на медицината и другите пропратни научни дисциплини од областта на биологијата и технолошките науки, хемијата, физиката, балистиката, токсикологијата, биохемијата, сето она што можеме на некаков начин да го поврзиме со евентуалните промени квалитативни или квантитативни на човековото здравје и човековиот живот. Сето ние тоа го гледаме низ призмата на постоечката законска регулатива. Основната задача е, користејќи ги медицинските и парамедицинските методи за поставување на диагностика, да ги искористиме во функција на докажување на причините, начинот и динамиката на пореметување на човековото здравје за потребите на правото. Значи, нашата основна задача е да бидеме спона меѓу медицинските и правните и правосудните органи. Правните системи, бидејќи се работи некојаш за инспекции, не мора да се правосудни органи. Тоа е основната задача на судската медицина. Да, но вие како институт делувате во рамките на медицинскиот факултет. Абсолутно, да. И тука имате едукативна функција. Абсолутно. Кои се другите дејности? На институтот е научни стажувачката и едукативната функција и тој дел е регулиран преку нашите обврски со медицинскиот факултет. Но дефиницијата на институтот во цел свет, судската медицина е дефинирана во најголем дел како апликативна дејност. Значи, тоа основната е таа што со таа што започнавме нашиот разговор. Едукацијата е секако во функција на повторно на потребите и задачите кои што произлегуваат за судската медицина. И за тоа треба да се подготвуваат колегите во тек на нивната едукација од два аспекта. Едниот аспект е да знаат да се заштитат работејќи својата професија од правните, односно пеналните или друг вид на правни закани во нивното професионално работење, понатаму да знаат да го заштитат својот пациент во однос на обезбедување на добра документација, докази за начинот на постапување, поставување дијагнози и така, да не ја шириме многу работата. Вториот дел е да знаат дека е возможно за секој случаите да се започне некаква правна постапка и дека се должни меѓу другото да обезбедат и неуништување на материјалните докази, воколку е то возможно и не е во спротивставени действија во време на
борбата за животот на пациентот. Значи, секако на прво место и кај куративните доктори, и кај куративците го ставаме борбата за животот на пациентот, но е возможно и мора да се најде начин да се обезбедат материални докази за нечија вина или невиност. Каква е, како би ја представили организационната структура на институтот? Организационната структура на институтот, вака, во принцип, иако нема званични документи, сите институти на судска, за судска медицина, кои што добро функционираат, се третираат како полувоени организации, организации каде постои абсолютна хиерархија, субординација и координација на извршување на действијата на институтот. Секој се понесува својата лична одговорност за доброто професионално работење согласно меѓународните стандарди и норми пропишани пред се од министерството, од комисијата за форензика на Министерскиот совет на Европа. Сето тоа не е доволно за да може документот да излезе од институтот за судска медицина. Значи секоја поединачна работа, бидејќи секој си ја добива својата задача и таа треба да ја изврши. Извршувањето на крај, значи завршувањето на реализирањето на обврските и задачите завршува на стручен колегиум. Завршува на состанок на сите вработени доктори на Институтот за судска медицина и сите ние на тој состанок ги анализираме, коментираме и дополнуваме, односно подобруваме врз основа на научните достигнувања и сознание документот кој што треба да излезе од институтот. Значи, од институтот не излегува документ кој што е резултат на поединец. Институтот застанува за сето тоа што е напишано, објавено или заземен став за понатамошни активности. А каква ви е кадровската екипираност? Па во моментот институтот е добро кадровски екипиран. Постоја 4 генерации на колеги кои што ќе продолжат работата. После мене остануваат тројца редовни професори, остануваат тројца доценти, остануваат тројца млади колеги кои што само што започнуваат со работа. И тоа е доволна гаранција дека во следните 50 години или барем 40 години институтот ќе има добра кадровска подготовка. Лабораториите се релативно добро опремени. Борбата е за континуирана едукација. Тој дел многу тешко го реализираме и многу тешко успеваме да обезбедиме материјални средства за континуирана стручна едукација. Веројатно и во вашава дејност, како впрочем во сите други, динамиката на промените на сознанијата на научен план оди со голема брзина. Дали вие како институт успевате да ги достасате тие брзи промени? Многу е тешко, заради тоа што, ви реков, судска медицина е мултидисциплинарна научна дисциплина. И немаме област од која што посебно би биле, која што би била посебно наш интерес. Од наш интерес е целокупното достигнување во сферата на медицинските науки, но исто така и во сферата на хемијата, биохемијата, физиката, многу области други се поврзани со посебно криминалистичкиот дел на судската медицина, кој што мора да знаеме, да ги пратиме и да ги имаме најсовремените сознанија. Се трудиме колку што е тоа возможно да го правиме. Главен извор на информации за сега ни се интернетот и возможноста да влеземе до одредени бази на добри информации на Универзитетот Колумбија во Њујорк, каде што имаме бесплатен онлайн пристап на целата нивна база, целата нивна библиотека, тоа значи фул текстови и фул книги, а тоа е изразито богата библиотека. За жал, комуникацијата е се денес затвараме една активност, 10 или долари не треба да донесиме човекот броеден во светот за форензична статистика, што е неопходно потребно за да може да биде издадениот резултат веродостоен и согласно меѓународните стандарди, тие 10.000 долари никако не може да ги обезбеди. 10.000 долари нема Министерството за наука? Па тешко. Еве, сега, после ова снимање, ќе продолжиме со разговорите со нив, ама тоа сето некако многу тешко. Во такви услови, кои се оние успеси со кои може да се пофалите сега како институт?
Па, знаете, ние некиме да сватиме дека тоа оди тешко. Се бориме по секоја цена и морам да ви кажам дека засега сето тоа што е постигнато на институтот е резултат на ентузијазмот и романтизмот на луѓето кои што работат во соодветните лаборатории. Или да употребите два термина, ентузијазам и романтизам. Мислите дека тие се две категории кои заедно дадат, апсолутно успех? Заедно дадат и тука го исклучуваат онај дел кога секогаш очекуваш некаква материјална компензација или да бидеш пофален за тоа што добро си го сработил. Кај нас малце другчија е правилото. Многу е богато чувството на постигнатиот успех, на добиената победа. И многу повеќе се радуваме, например, кога ќе внесиме уште еден нов локус во ДНА технологијата, уште поголема радост кога ќе сватиме дека нема многу други светски лаборатории кои што успеале да го внесат тој локус. Тоа се уште кај вработените на институтот е најголемата награда која што они можат да ја почувствуваат. Гордоста со собственото знаење и собствената моќ. Секако би било многу добро, воколку успееме, тоа да го завршиме и да го заокружиме со соодветна материјална компензација. За жал, јас не знам зашто одреден број на институции кои што треба и се упатени да се работуваат и да имаме добра комуникација, смета дека сме скапи. Не можам да сватам зашто квалитетот не треба да биде одраз на цената. После промената на системот, политичкиот систем во Република Македонија, веќе станува јасно дека материјалната компензација треба да биде резултат на квалитетот, на стручноста и на стручната моќ. Се уште, на моје големо разочарување, ги слушам коментарите за луѓето, негативните коментари за луѓето кои што стекнале одреден имот. Ако тој имот е резултат на поштена работа, платен порез и добро професионално работење, то треба да е гордост. Не треба да се изедначуваме во сиромаштијата и да тежнееме да бидеме сите многу еднакво сиромашни. Сметам дека треба да тежнееме да бидеме сите што повеќе богати, да имаме поголеми примања и поголеми пари како резултат на професионалното работење, а не како резултат на увлекувањето по допаш. Тоа е веројатно кога ќе се помени нешто во нашата свест. Не, во нашата свест нема никогаш да се помени, дури не сватиме дека можеме да излеземе на пазарот на трудот. Буквално, сакам тоа да биде сватено, пазарот на трудот така како што е дефиниран во светот. Да го можеш да го продадеш својот квалитет и својот резултат согласно на тоа што да го валоризираш. Ова е салата за обдукции, каде докторите специјалисти за судска медицина ја откриваат вистинската причина зошто нечи живот завршил, кога на нивните обдукционни столови ќе го постават неговиот безживотен труп. Може би е парадокс, но и од мртво тело може да се чуе или види нешто, ова примете го во знак на наводници, затоа што овие доктори можат да најдат битни факти за причината зошто нечи живот завршил. Како што ни објасни доктор Горан Павловски, самата обдукциона постапка опфаќа неколку фази, што се реализираат со помош на современите медицински апарати и инструменти. Еве кои одговори ги даде доктор Павловски на нашите прашања. После секоја завршена судско-медицинска аутопсија, судскиот медицинар спрема секционен извештај или записник во кој што сето и оној наод што е најден за време на аутопсијата мора да се пренесе на хартија. Секционниот записник се пишува на македонски јазик, се со цел оној кој што е бара аутопсијата за да свати кој е причината за смртта. Вие како Институт за судска медицина имате и едукативна функција. И тоа значи дека студентите доаѓаат кај вас на вежби. Какви постапки манифестираат студентите кога присутуваат на аутопсии? Дали сите се заинтересирани или има некои кои појават аверзија кон таа постапка? На нашиот Институт за судска медицина и криминалистика
Вежби и предавања поседуваат студентите од медицинскиот факултет, стоматолошкиот, правниот факултет и факултетот за безбедност. Студентите за медицина и стоматологија се студентите кои што обавезно мора да во текот на вежбите да присуствуваат на две судско-медицински аутопсии, во кои основна цел е да се запознаат што е судско-медицинска аутопсија и како се извршува. За време на извршувањето на овие судско-медицински аутопсии, дел од студентите покажуваат заинтересираност, пред се бидејќи можат во живо да ги видат сите анатомски регии на телото и да се соочат во живо со вистински со сите органи на човековото тело. Тоа е многу корисно од едукативна причина кај студентите и затоа е се поголем бројот на студенти кои покажуваат интерес кон судската медицина и се повеќе бројот на завршени студенти покажуваат заинтересираност да почнат да волонтираат на нашиот институт. Тука можам да кажам дека влијание имаат и последните криминалистички серии кои што се даваат на нашите и на сателитските канали, но сепак постојат и мал дел од студенти кои што може да кажам имаат некоја мала одбивност кон судско-медицинската аутопсија и тие се студенти кои што сметаат дека нивната едукација ќе проложат во друга насока од медицинските гранки, како што се интернистичките гранки, како што се и други медицински. Може ли да ме кажете каква процедура применувате за судско-медицинска аутопсија на тела кои се ескумирани, односно извадени од гробови за ради дополнително утврдување за нивната смрт? Односно, каква е судско-медицинската аутопсија на лешеви во напредна фаза на распаѓање? Да. За жал, во последно време добиваме све поголем број на барање за извршување на есхума, судско-медицинска обдукција на тела кои што се извадени од гробница. Тоа се нарекува есхумација, при кој е на есхумирани лешови и обично тие се оние аутопсии каде што по настапувањето на смртта констатирана е причината за смрт и во текот на отварање на истражната постапка се отвориле некои дополнителни прашања кои што не можел лицето кој што е подпишал посмртницата да одговори на тие прашања. Во тие случаи доаѓа до отварање на истрага во кој што се бара да се изврши аутопсија на есхумиран леш. Сакам да кажам дека аутопсијата на есхумираните лешеви се многу потешки аутопсии, бидејќи телото веќе почнува да е во фаза на распаѓање и доказите кои што се колектираат за време на аутопсија на свеж леш се многу поголем број за разлика на оние кои што се во фаза на распаѓање. Бидејќи веќе тие тела не се погодни за изработка на патохистолошка анализа, а тоа е анализа кој што ни подпомогнува да утврдиме причината за смрт кај одредени случаи. И ако не успеете да дадете одговор на поставеното прашање, што се случува? Тогаш судот се наоѓа во една непријатна ситуација, не може да пресуди да дојде до колекција на сите докази, кои што ќе му го олеснат патот да полесно ја израче пресудата за оној кој што е обвинето лице. Докторе, да го завршиме овој разговор со едно малку необично прашање. Рековте, студентите кои се задолжени да доаѓаат на вашите вежби, има меѓу нив оние што имаат природна аверзија, одбивност кон лешеви. И тие не ги вршат оние работи што се задолжителни. Им дават и на нив подпис дека ги завршиле вежбите или... Сакам да кажам дека сите студенти доаѓаат и присуствуваат на судско-медицинската аутопсија, но интересот кај нив е различен.
постојат студенти кои што се со огромен интерес, кои што сакаат да ги пипнат органите, сакаат да ги почувствуваат како изгледат органите, како се да ги видат нивните анатомски особини, нивната морфологија, а постојат и студенти кои што не покажуваат толков интерес и тие и покрај тоа што се присутни, тие на некој начин гледаат само да го да бидат присутни на асоцијацијата, да заврши вежбата и да земат потпис. Да. Доктор, ви благодарам на овој разговор. Ви благодарам и на вас. Во овој кабинет, преку апарати од последната технолошка генерација од овој вид, се откриваат причините за загадочното завршување на нечи живот со труење од различни видови агенси. Но не само тоа, туку и откривање на причината за неуспешните случаи да се предизвика нечија смрт или нанесување тешки телесни оштетувања со хемиски отровни субстанции. И најмала, не микро, туку дури и нано трага, што представува и илјадити дел од најмалите познати мерки за мерење на некои количини, овде се открива со максимална точност. По детални информации за овие постапки ќе ни каже Марија Бујаровска, дипломиран фармацевт. Штотуни гледачи, се наоѓаме во токсиколошката лабораторија на Институтот за судска медицина и форензика. Со нас е Марија Бујаровска, дипломиран фармацевт, и со неа ќе поразговараме околу потенцијалите на оваа лабораторија. Марија, кажете ми, со кои процедури овде се среќавате, што работите конкретно? Значи, после приемот на материјалот во лабораторијата, подлегнува материјалот на квалитативна и квантитативна анализа. Односно, предходно треба да се идентификува евентуално присутна субстанца, а потоа истата и да се квантификува. За таа цел ние работиме со различни инструменти, кои што можат да само да идентификуваат субстанцата, а некои можат и понатаму и да квантификуваат. Започнуваме со рутински методи, брзи тестови за идентификација на евентуално присутни, најчесто потребувани лекови и психоактивни субстанции. Ако се покаже позитивен резултат, понатаму тие се идентификува точната молекула и се одредува нејзината концентрација. Најчесто се анализираат психоактивни субстанции и лекови и евентуално присуство на други токсини од растително потекло. Исто така се работат и пестициди, како и квантитативно одредување на етил алкохол во биолошки течности. Дали тоа значи дека ако институтот истражува причини за нечија смрт, вие ги истражувате оние потенцијални опасности што ги нанесуваат лековите и природните опијати? Не ги одредуваме ефектите на природните субстанции или било која присутна субстанца, туку само одредуваме, односно потеклото на труењето го одредуваме, одредуваме која е таа субстанција и во која концентрација е. Да. И дали вашите резултати што ги добивате овде се конечни или тие подлежат на ревизија? Зависи како ќе побарат. Од судот или од обвинителството? Па моментално работиме по наредба на обвинителство. До пред некоја година работевме нели по наредба на судови. Со која апаратура овде располагате? Гледаме доста модерни апаратури. Значи, за брзите тестови имаме два инструменти за скрининг на психоактивни субстанции и лекови во крв и во урина, а понатаму во оваа просторија каде што се наоѓаме се хроматографските инструменти кои што се нови и софистицирани и на нив се работи квантитативно одредување на етил алкохол во биолошки течности и одредување на психоактивни субстанции, лекови и пестициди во биолошки течности и ткива. Дали овие инструменти се последниот збор на техника или? Па да, никој од нив се. Со каков капацитет на едуциран кадар располага лабораторијава? Колку лаборанти, колку дипломирани имате? Така, ние сме тројца фармацевти, еден лаборант, а шефот на лабораторијата е професор. Дали овие лаборатории можат да даваат и услуги за други апликанти, например, некоја институција или некој приватник сака да утврди некоја постапка? Да, ние исто така работиме по барање на клиниките и приватни барања. Од приватните барања, кои најчесто ги правите, односно доаѓа граѓанин овде и бара нешто, дали вие може да одговорите на неговите барања? Да, зависно од барањата, најчести се барања за присуство на психоактивни субстанции. Што тоа значи, оние што се подложни на дрога и...
да, народски кажано, присуство на друга. Дали има нешто што не ве прашав, а само и сакате да го кажете? Па не. Добро, ти благодарам на овој разговор. Науката одамна го има откриено и дефинирано човековиот геном. Генетиката е нурната во недлабоките лавиринти на генетската структура на човекот, животинскиот и растителниот свет. Во лабораторијата за дефинирање на ДНК се инсталирани апарати за анализа исти онакви какви што има и во непознатите такви лаборатории во светот. Покрај генетските анализи од форензичка природа, во оваа лабораторија се вршат и генетски анализи за утврдување на татковство или мајчинство. Доктор Златко Јачовски е вработен овде веднаш по дипломирањето. Еве што, што тој ни кажа за можностите на оваа многу битна лабораторија во Институтот за судска медицина и форензика во Скопје. Во Институтот за судска медицина и форензика разговараме во лабораторијата за ДНК. Што тоа значи и прашања околу таа работа ќе ни објасни доктор Јачовски Златко. Докторе, добар ден. Ќе може ли да ми кажете што представува вашава опрема и инструментите што ги имате во оваа лабораторија? За утврдување на идентитет, односно потекло на биолошка трага. Идентитет се мисли на исчезнати лица, сторители на кривично дело или жртви, како и потекло на биолошки траги на кое лице припаѓаат со цел да се утврди правната вистина за некој кривично правен настан. Опремава што е застапена во самиот институт, првично набавена со проект кој што беше преку германската влада. И тогаш беше таа првата иницијална, да кажам, инекција, со која што ја воспоставивме функцијата на оваа форензичка ДНК лабораторија, после преку проектот за набавување на лабораториска опрема преку влада на Република Македонија извршивме дополна на уште неколку апарати и можам да кажам слободно дека во овој момент располагаме со највисоко софистицирана опрема од областта на форензичната ДНК анализа. Во тој случај, каде е местото на оваа лабораторија гледано на Значи, местото на оваа лабораторија не само на Балкан, туку на светско ниво, котира многу високо. Од проста причина што не само опремата во лабораторијата, туку и резултатите кои што ги дава тимот кој што е вработен на самиот институт, во овој момент ги дава најдобрите резултати, од проста причина што ние анализираме голема палета на локуси на ДНК молекулата. Значи, во тука се гледа успешноста на некоја лабораторија, колкав дел од ДНК молекулата ќе биде изанализиран. Фактички, ние се трудиме да го следиме светскиот тренд на унапредување на науката и се нешто што е ново, гледаме во најбрз можен рок да го имплементираме во нашиот институт. Па, например, тие новости што ние ги чуеме на почетокот на годината, се трудиме до крај на истата година да бидат имплементирани во нашиот институт. До кој степен се искористени потенцијалите на лабораторијата? Па, потенцијалите на секоја на лабораторија, не зборам само за нашата лабораторија, не може никогаш да се искористи до крај. Од проста причина што оваа лабораторија и овие инструменти овозможуваат многу повеќе анализи да се извршуваат на нив. Не зборам само за судска медицина, туку може комплетно тука да се работи и молекуларна биологија, медицинска генетика. Е, се зависи од амбицијата на самиот тим, кој ни е нашиот фокус, колку ние сакаме да се шириме во други гранки. Така да, можностите на лабораторијата се секогаш неисцрпни. Но од областта на форензичната генетика моментално ние се што ја работија, можам да кажам дека 100% вадиме максимум од тоа што се бара од нас како Институт за судска медицина и криминалистика. Дали тоа значи дека држите чекор со светските трендови во оваа област? Апсолутно држиме чекор. Напротив, дури сме и лидери во регионот.
и со опрема и со платформите кои што ги имаме и ги аплицираме во нашите дневни активности, значи во рутинската анализа. Но исто така ние сме доста застапени во научната област, така да на секој научен конгрес, семинар, ние се појавуваме со научни трудови, како предавачи, исто така публицираме доста трудови во журнали со висок импакт фактор. Значи, не само апликативниот аспект, туку и научниот аспект, гледаме да го држиме апдейт со најновите светски трендови. Дали граѓаните, ако сакаат да извршат некоја генетска анализа, може да се обратат кај вас да им дадете одговори на некои прашања што ги мачат нив? Значи, ние сме отворени како за соработка со институциите, како што се јавно обвинителство, полиција и суд, исто така сме отворени за соработки со граѓаните, со тоа што ние нашите услуги ги нудиме за утврдување во најголем број на случаи, за утврдување на татковство, утврдување на роднинство и сето тоа е овозможено тој начин што тие доаѓаат и пополнуваат приватна молба и откако ќе пополнат молбата, ние ги... За оние што се заинтересирани, кои цени важат за што им ги кажувате за да им ги извршите тие услуги? Например, утврдување на татковство. Значи, цените на нашиот институт се објавени во Службен весник на Република Македонија и тие цени се направени врз основа на релевантни економски параметри за исплатливост на функционирање на ДНК лабораторијата. Е, сега, колкава ќе биде цената, зависи колку лица ќе бидат инволвирани во тоа вештачење. Така, ако се повеќе лица, повеќе зависи од случајот кој што се работи, како вид на биолошки материјал. Например, ако се анализира коска, тогаш цената е поскапа, ако се анализира крв, тогаш цената е поевтина. Значи, не може цената да биде фиксна во зависност од тоа како вид на материјал ќе добиеме, колку лица ќе бидат инволвирани во решавање на тој случај, таква и цената. За да не останат гледачите без одговор некоја апроксимативна проценка, например, да се утврди татковство на потенцијален татко и потенцијален потомок. Утврдување на татко со три, мајка, дете и можен биолошки родител татко е 32.800 денари, значи околу 500 евра. Докторе, ви благодарам. Ако имате нешто да додадете, нешто што не ве прашав. Благодарам и на вас. Мислам дека се кажавме. Се радваме и во друг разговор ќе збориме малку подетално за форензичната генетика. Благодариме. По се ова што го видовте и чувте, почитувани гледачи, сега проследете го завршниот разговор со директорот на Институтот за судска медицина и форензика при Медицинскиот факултет во Скопје, професор Алексеј Дума. За кои проблеми се соочувате во редовното работење? Што ви кажам, тоа се приземни проблеми, во главно комуникација со аматери. Аматери кои што се обидуваат да бидат многу професионални и многу стручни, заради тоа што зад нив постои некој кебе, заради тоа што најверојатно и тие разговараат и носат оценки за нечии квалитет и способност со луѓе кои што се разбираат во таа област, исто така добро како што се разбираат во нуклеарна физика, во биологија, во хемија, во медицина. И такви стручњаци дефинитивно имаме. Тие се ногеат најчесто по кафаните, се ногеат по баровите или се ногеат на некои седенки, но тие ставови по-лесно и по-јасно, по-лесно напредуваат, пробиваат во нашата средина. Најверојатно заради собствената духовна и интелектуална сиромаштија и несреќа. Некако сакаме да ја чуеме аферата, сакаме да ја чуеме веста за туѓата несреќа. Таа повеќе не храни. Зашто не храни, не знам. Најверојатно заради тоа што се осеќаме инсуфициентни, немоќни, несрекни заради своето незнаење и неспособност. И то не тера кон сиромаштијата, то не тера кон се уште оној социјалистички став, зашто тоа има. Па има, има, ако има, да видиме дали тоа што го има како резултат на своето знаење, својата моќ, си ги завршило врските према државата, па треба да има. Точно. Каква е состојбата со судската медицина во Македонија, професоре? Значи, наш, можам да ви кажам дека институтот по стручност, квалитет, дадени резултати, рецензија на дадените резултати од меѓународната заедница. Ние долго време соработувавме и сега соработуваме со меѓународни институции кои што во почетокот беа ставени во ситуација да не рецензираат. И ние немаме проблем
со рецензирането на нашата стручност. Треба тоа да биде и тоа треба да биде континуирано. Сега веќе комуницираме на равноправна основа. Не се осмелуваат веќе да излезат во почетокот на разговорот како со нееднакви. Сме имали такви ситуации, кога доаѓали, сметали дека доаѓаат во некоја Бијафра, во некоја држава каде што немаат дома. Мене ме прашувале дали дома имаш фрижидер. Ме прашуваа дали дома, дали имате кола, дали имате струја, додека не дојдат. Кога ќе дојдат и кога ќе видат каква лекција ќе добијат од областта на судската медицина, веќе си го променуваат ставот и почнуваме да разговараме како еднакви. Целта ни беше да во цела република, значи веќе нашиот статус е јасен во меѓународните кругови и во институтите за судска медицина во Европа и малце пошироко од Европа. Јас ве прашав каква е состојбата во Македонија. Во Македонија. Ние успеавме тоа да го направиме. Успеавме да докажеме дека можеме да обезбедиме материјални докази за докажување на нечија вина или невиност, така како што е во цел свет, заради тоа што граѓаните на Република Македонија не се второкатегорни граѓани, да, да, за да можеме да си дозволиме да обезбедиме материјални докази од 19. век. Следното што сакавме да го направиме и што се бориме, и не знам зашто не успеваме, отпорите од каде се, тоа се некои тихи, неми отпори, неидентификувани, но постојат. Некоја сивило во цела територија на Република Македонија да обезбедиме соодветен квалитет на стручно професионално работење. Да, но законот дозволува на пример вашите колеги што се во Битола, Штип, Тетово, не знам, Струмица, да можат да донесуваат, да извршат некоја анализа на нечија смрт и да донесат заклучница дека тоа настанало од тие и тие, но, и такви такви причини. Тоа сакав сега да ви кажам. Дали е тоа веродостојно или? Ние се обидовме и на наше инсистирање, во неколку градови во државата се отвори депанданси за судска медицина, како делови од медицинските центри. Тетово, Гостивар, Битола имаме јака екипа, во Штип сега е во тек формирањето на таа екипа. Тоа се наши ученици, но тие луѓе се ставени под капата на локалните здравствени власти, што е недопуштено. Заради тоа во почетокот реков, ова е полувоена институција. Сметавме дека следниот чекор треба да биде формирање на Национален институт за судска медицина, каде што ќе успееме преку рецензиите на извршената работа на стручниот колегиум, како што ја објаснувам, да го обезбедиме квалитетот на нивото на судско-медицинска дејност на цела територија на Република Македонија. За таа активност имаме поддршката на Комисијата за форензика на Министерскиот совет. Председателот на таа комисија, господинот Едвардо Нуно, професор во Португалија, дојди и посети Република Македонија и го предложи јавно на седници, на состаноци одредени decision makers во Македонија, го даде својот проект. Тој проект по секоја цена, како што гледам, во позадина, тихо, сиво, неидентификувано, се стопира. Не може да сватам што е причината. Една од причините кои што ги идентификувам се некакви лични локални интереси на личните, на локалните мокници во заштита или промена на одредени судски текови. Дали ова сега што го реков, тоа ми отвара едно друго прашање, па ако го знаете одговорот, би молел да ми го дадете. Ако локалниот мокник има таква моќ да влијае на судскиот доктор што е во неговата општина, можно ли е некои животи што завршиле со погрешна дијагноза да бидат покриени со право на заборавот? Јас со големо жалење морам да ви кажам дека јас се сомневам во таа работа. Само како пример. Дали се сеќавате, имаше едно тројно убиство и самоубиство во Источна Македонија? Да. Тоа не е подложно на судско-медицинска експертиза. Помина без судско-медицинска експертиза, најверојатно локални мокшници кои што тоа добро го знаат. Како доказ, како подкрепа. Се сеќавате, лани имаше едно момче или млад господин изведен од водите на Охридско езеро. Судот си дозволи да прифати мислењето на еден локален доктор дека се не се работи за утопување, него се работи за срцев удар, само со тоа што го погледна телото. Тој доктор кој што е дал таа изјава, не само што нема никакво искуство со работа со пациенти, а не да зборуваме за некакво судско-медицинско искуство и така натаму. Значи, тоа се аматерски изјави кои што многу често се случуваат.
Мене ми се случи последната дискусија пред десетина дена со една обвинителка од внатрешноста на Република Македонија. Она вика, знаете што, мене не ми треба вашиот секционни записник. Иначе, извештајот се пишува апсолутно по нормите и стандардите прифатени во целиот свет. Апсолутно. Дословце. Мене ми е доволно, вика, пратете ми само на едно ливче, напиша на причината за смртта, вика, не можам ја да ви плаќам услугата. А кој е таа перверзија? То дали може да го кажи некој кој што се бави со право раздавање? Дали она знае што се случува за да дојдиш ти до таа диагноза? Јас пруден се. Ова се што го велите. Судска медицина, самиот етимолошки приот на овој термин, судска, тоа значи дека вашава дејност се отсликува во судските процеси. Да, или правна медицина, викаат уште. Да. Значи, незината основна работа да направи спона меѓу медицинските науки и правните науки. Медицинското знаење да го прилагоди за потребите на правниот систем, користејќи терминологијата, која што е препознатлива на правникот. А на правникот му е препознатлива терминологијата во законската регулатива, во правните акти. Професоре, сега ми се наметнува едно вакво прашање. Вие сте овде судска медицина и вршите анализа и донесувате заклучок. Да. Вашиот заклучок оди во судска процедура. Така е. Ако судската одлука, дали со доставувањето на вашиот извештај вие го затварате тој случај како ад акта? Или? Вака, објект на наша анализа се околу 30% тела на умрени луѓе. Најголем дел на работата према дефиницијата на судско-медицинската дејност, за жал, кај нас се случуваат повторно некои чудни работи во таа сфера, се живите луѓе. Тоа се динамика на повредување, сабрекените незгоди, телесните повреди, сексуалните деликти, родовото насилие, семејното насилство, сето то што е поврзано со промена на квалитетот и квантитетот на човековото живење, а може да биде предмет на одреден правен спор. Ние се обидуваме да дојдиме до заклучоци. Заклучоците ги формираме врз основа на поставени прашања од страна на правникот, тој што го ја бара експертизата. Дали се работи за проблем од сферата на сексуалните деликти, некакво телесно штетување во сабрекајна незгода, тепачка расправија, навреда, злоставување во семејни услови, домашно насилство, така натаму. Одговорите треба да бидат јасни и прецизни. Тие одговори се дефинираат во заклучокот како прецизни одговарање на поставените прашања. На тој начин, тој дел се затвара и ние нема понатаму што да работиме за потребите за одредени служби. Тоа значи дека судот нема обврска да ви даде повратна информација како постапил по вашиот заклучок? Не, и нема потреба од таа работа, бидејќи на таков начин може и вештото лице непотребно да се оптеретува. Нема потреба ние да знаеме која е казната, дали... Да, но ако вие кажете децидно дека таа и таа повреда е настаната поради тоа и тоа, тој и тој, а судот тоа не го прифати и ја преиначи пресудата. Тоа е нивни проблем. Тоа не е наш проблем, тоа е нивни проблем, заради тоа што судот станува, го гледа обвинетиот во очи и му ја изрекува пресудата. Они имаат право да побараат повторно вештачење. И тој дел во законот е така добро измешан да светот ни се смее сега кога се воведе терминот супер вештачење. Они викаат, зарем ви имате супер бабички во Република Македонија. Супер вештачење не постои термин. Од овие досегашни разговори ми се наметнува едно вакво прашање. Има ли обиди политиката да влијае на процесот на работа на институтот? Овде не. Имало ли? Не. Не. Ние важиме за многу незгодни соговорници на институтот. Па дури и така, малце некооперативни, така на крстот. Дали чувствуваат политичарите некоја верзија да не станат еден ден ваши пациенти, може би? Па не знам, тоа не е наш проблем, али ние се трудиме многу професионално и стручно да си работиме работата. Во крајна линија, знаете како, за убава работа може ти секојаш да најдеш партнер за да славиш. Да. Во несреќата се познаваат вистинските карактери на луѓето. Тогаш треба да бидеш објективен. Тогаш треба да ја дадеш правата помош така како што сметаш дека треба да ја дадеш. Да се представиш во вистинско светло. Ние имаме секогаш отворени врати за второ мислење.
Значи никогаш од нас ни еден не рекол дека ние испивме целиот памет на светот, дека знаеме најмногу, спремни сме да се тркаме со светот и сакаме да се тркаме и се тркаме. Но секогаш оставаме простор за второ мислење. Оставаме простор некој друг да ги проконтролира нашите работи. И врз основа на то да се предизвика стручен конфликт меѓу нас и нив. Да седнеме и да си ги браниме постигнатите резултати, дадените тврдења, констатираните факти. Кој ќе изгуби е фер, е демократски, е колегиално да се извини или да сноси последици. Ја неколку пати сум повикувал во кризни ситуации кога имало проблеми со одредени асоцијации на меѓународен конфликт, стручен, и сум барал да еден од нас сноси одговорността за политизација на професијата. Вие како долгогодишен доктор по судска медицина и од вашите колеги слушам убави зборови. Дали при крајот на вашата докторска кариера размислувате вашето богато искуство на овој план? Еден ден да го ставите на хартија или на хард диск како наследство ваше за идните генерации? Значи, вака, добар дел од моите теоретски заклучици во врска со работењето се ставени на хард диск. Сметам дека за да може човек да се бави со овој занат, тоа што некој од законодавците, носејќи го последниот закон за кривичен закон и закон кривична постапка, не го знае и аматерски луѓе во таа сфера, мора да им да си го смени менталитетот, културата на живеењето. Судска медицина е посебен стил на живеење. Не е тој, многу се разликува од останатите смртници. Не заради тоа што сме ние многу паметни, него заради тоа што сме сватиле важноста на животот, цената на животот, и сме сватиле дека никој не може да биде над другите и да може да носи некакви одлуки и заклучоци за неговата судбина без сериозно да се стави во таа ситуација првиот самиот према себе да се погледа. Ние мора да создадеме услови да живееме така како што заслужуваме, така како што треба да си плаќаме цената на своето квалитетно живеење. Не да плаќаме нечија цена заради тоа што некој така сака или така мисли. То е невозможно, заради тоа мислам дека е невозможно. Дел од моите работи кои што ги знам, со знанија, размислување, да ги пренесам на хартија. Ке бидат погрешно сватени, мислам дека дел од нив ке бидат злоупотребени во друга функција, а не во функција на борба на еднаквоста пред, ја викам, пред Господа, бидејќи тоа е единствениот суд од кој што ни еден од нас нема да избега. Сите сме смртни, а? Да, не, знаете, ние нашата цена мора да ја платим. Може да ќе ви звучи малце, не знам, чудно ово што ќе ви кажам, но сметам дека секој од нас на крај плаќа цената. Во моментот кога ќе свати дека ја плаќа цената за собствените грешки, касно е да се врати назад. Таа цена е веќе почната да се наплаќа. И тоа е стравот. Јас сакам да зборувам дека пред системите кои што ја ценат во државните, добро организирани држави, кои што го ценат квалитетот на нормалното живеење. Значи, не се тоа само кривични судови, парнични судови. Тоа е можда и најмалиот проблем. Судовите кои што кај нас пополека гаснат, се помалце ги има, тоа се судовите на чаршијата, судот на еснафот, судот на граѓанското живеење, судот на културата на живеењето и традицијата во одредени средини. Тој некако го нема, не живее веќе. Али тој ќе проживее заради тоа што, знаете, тоа тлее. Тој суд, дали етички, да, најверојатно етички, е како мирната вода, како убавата вест. Вие гледате, аферите излегуваат бомбасто, тие експлодираат, тие прават проблеми, се занимава секој со нив, сношти еве, двајца убиени, едно само убисто, тоа бруја државата со туѓата несреќа. А убавиот збор никогаш нема да го слушните.
Нема тој да излези така и да речи, да, види овој колко е паметен или колку добра работа направил. Но тој ромори. Тој не го чувствуваме. Тој ромори меѓу луѓето. Ромори во секојдневното работење се пренесува како мирна и тиха информација која што само се регистрира. Но таа е најопасната. Таа е најлошото што може да се случи на некој кој што неки на неја да мисли. И неки да ја прифати како стил на живење. Еден ден ќе ја свати. На, тогаш ќе биде касно, ако не се плаши од незиното роморење. Професор, ви благодарам на овој разговор. Благодарам, јас се извинувам ако... Почитувани гледачи, ова беше нашата посета на Институтот за судска медицина и форензика во Скопје. Оно што го видовте, верувам дека ви остави некој впечаток и ќе ви остане во сеќавање. Доколку е така, ќе бидеме задоволни и вие и ние. Се надевам дека во следната прилика ќе имаме исто интересна емисија за вас. Довидување и пријатно и бидете живи и здрави до следната прилика.